изминатиот период беа објавени сите аргументи, сите факти и вистината за она што и се случувало на Република Македонија под окупација на Груевски мијалкови на ВМРО-ДПМН. Видовме како граѓаните на Република Македонија биле постојано уценувани, како се влијаело на сите бизнисмени, како биле прислушувани новинарите и медиумите, како ја креирале политиката во Република Македонија, Груевски и оние околу него, се со цел да ја чуваат власта. Меѓутоа денеска се случува воздигнување на слободарскиот дух кај граѓаните на Република Македонија. И тоа е посебно задоволство. Ова што денеска се случува во Куманово, ќе продолжи да се случува и низ другите градови на Република Македонија. И упатувам порака, нека не не плаши ниту Груевски, ниту Мијалков, ниту било кој негов околу власта, дека е можно да креираат било какви немири во Република Македонија. Овде од Куманово, овде од Македонија во мало, каде што има представници на сите граѓани кои што живеат во Република Македонија. Вечерва и македонците, и албанците, и србите, и ромите, и бошњаците, и власите, и сите други кои што живеат во Куманово, кажуваат не на оваа политика, на ова пропаѓање на Македонија, не на пљачка на Македонија. Добро вечер, херојско, непокорно, револуционерно Куманово! Еве почна пролетта, а почнуваме и од Куманово како што си е редот. Во историјата почетоците на борбата за слобода биле токму од Куманово и Прилеп. Изминатите два месеци скоро ја отворивме вистината за Македонија. Заедно со вистината, еве не дојде и пролет. А знаете дека во пролетта се враќа и среќата, се враќа и надежта, се враќа и желбата за добра иднина. И еве од овде, од Куманово, да ја најавиме долго очекуваната македонска пролет. Оваа македонската пролет, почетокот е во Куманово и ќе ја вратиме заедно сите слободата и демократијата во нашата земја. Почитувани граѓани, сите веќе знаеме што се случува во Македонија. Видовме што се случувало при сите изборни циклуси, без разлика дали се парламентарни или локални избори. Видовме како се носат пресуди во ова наша Македонија. Како е да си правичен, ама ако не си на страна на власта, правда не можеш да добиеш. Сега знаеме зошто тоа било така. Ги видовме сите овие мега скандали, плячка на ангро на овој наш народ, додека осиромашувал, тие направија милиарди евра. По цела Македонија сите зборуваат за бомбите на опозицијата, сите зборуваат за доказите и аргументите кои што ги споделивме низ нашиот народ. Целата оваа храброст и одважност што се раѓа во Македонија, после долги години страв, уплашеност, угнетеност, замолченост, не прават уште по-храбри да истраеме во борбата која што заедно ја водиме. Но која ги гледам овие знамења заедно, која го гледам нашиот народ заедно, и македонци и албанци, и срби и роми, и турци и власи и бошњаци, заедно, водени од поривот што го носат во душата, да си ја вратиме слободата и демократијата, е тоа дава и сила, и решителност, и упорност да успееме до крај. Храбри сме и решителни, но ова битка не припаѓа само на опозицијата. Правото за борба за слобода е право на секој граѓанин. Ова веќе не е битка помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН. Ова веќе е борба помеѓу целиот слободарски наш народ и врхушката на ВМРО-ДПМН. Нема овде само СДСМ, нема овде само опозиција. Овде си требаме сите, ми требате сите и најверојатно ви требам јас вам.
Дајте рамо до рамо заедно. Заедно да извојуваме ова битка на мудар и паметен начин со збор аргументи и докази како што приликува во 21-виот век. Затоа сакам од овој слободарски град да испратам пораката и до поддржувачите на ВМРО-ДПМН. Како сте можеле и вие да знаете какво зло е во врвот и на државата и на вашата партија? Сигурно не сте знаели. Сигурно она што го следите по преку окупираните медиуми е тоа што се дозираше на целата нација, така и на поддржувачите на ВМРО-ДПМН. Но јас не барам од вас лево да свртите кога имате десна определба на вашата опција. Јас барам од вас да не продолжите да бидете соучесници со она што го слушате со ваши уши, изговорено со собствениот глас на Груевски во собствените телефонски разговори. Барам од вас да се приклучите заедно да се ослободиме Македонија, а после тоа ќе продолжиме да се надпреваруваме во фер и демократска атмосфера, но исклучиво за интересите на Република Македонија. Апелот и пораката е до сите. Овде нема партии, овде нема поединци. Државата е заедничка и слободата заеднички мора да ја вратиме.